Драги гледачи, ве поздравувам од прекрасното село Годивје на Дебарца Охридско. Тука е навистина преубаво, можам да кажам една недопрена природа, иако има луѓе кои што се уште си живеат тука, но она што јас го почувствував тука е еден внатрешен мир, спокој буквално. Не сакам да си отидам од тука затоа што има пред се и многу убава природа, чист воздух, идеално место за да си ги наполнам батериите кога ќе се вратам во Скопје, за да можам да се извршувам сите работни обврски. Оно што денеска ќе го направиме тука е нешто невообичаено, нешто што е за голем поздрав, затоа што е на некој начин еден проект или подвиг на млади девојки, кои што ќе ги видите во овој момент. Станува збор за Бојана и Ирена, кои што ете така се одлучиле да ги искористат даровите од природата, кои што за среќа ги имаме во изобилие, но за жал не сите знаеме да ги искористиме на правилен начин. Билките, кои што се наш најголем пријател, без разлика дали станува збор за билки од кои што ќе си направиме чаеви, од кои што ќе си направиме тинктури и што се уште не, тие ќе ни кажат во продолжение, затоа што и позади нас буквално ги имаме тука дел од билките. Пред се здраво и за Бојана и за Ирена. И ви благодарам што не примивте тука како ваши гости. Добро дојдовте. Вака, село Годивје, зошто сте баш тука? Дали имате потекло од овој крај од нашата земја или пак заради некој проект, чиста случајност, ваши роднини и така натаму? Која е приказната? Значи, приказната е сосема случајно избрано Годивје, баш заради таа некоја димензија на душевен мир што го дава, инаку немаме никакво потекло, нити роднини, нити ништо од Дебарца. Меѓутоа, природата е прекрасна и таа не привлече, затоа што имавме идеја, фамилиарно, да се занимаваме со разни билки, кои што понатаму ги користиме во производи, кои што се добри за здравијето, пред се, имаат бенефит за здравијето на луѓето. Така се роди идејата. И, значи, овде одгледуваме покрај билките што си растат овде, како кантарион, мајчина душица. Сами по себе? Сами по себе. Значи, одгледуваме и други билки, кои што ги користиме понатаму во нашите производи. Тоа се лаванда, ехинацеја, жалфија понатаму, имаме мајоран, мајчина душица, чубрица, нане, корејска мента, тоа е едно од интересните. Па да, не толку кај нас, може би многу познато, да. Да, невообичаени некои билки, од кои што понатаму правиме тинктури, сапуни, креми, миризливи соли за купки, зачини и чаеви, нормално. За многу кратко нашите гледачи ќе ги видат сите тие работи кои што вие ги правите. Јас можев да се уверам во тоа, прекрасни билки, чаеви, тинктури, сапуни, кои што за кои што Ирена малку повеќе ќе ни каже, но тоа пак ќе кажам за многу кратко. Она што ми е мене тука интересно се е ехинацијата, која што е убава така и на прв поглед. Лавандата веднаш ја припознав, за другите не можам да се пофалам дека веднаш ги припознав, но знам дека сите имаат многу лековити својства. Ајде на кратко за дел од билките, да ни кажете зашто помагаат. И па еве, ехинацијата е нели за имунитет, нормално, ќе правиме од неа тинктура, се уште немаме направено производ од неа, бидејќи таа е сега таза насадена. Жолфијата има многу корисни својства, значи антивоспалителни, помага за имунитетот, против бактерии, против вируси, значи направивме крема од жалфија, која што многу помага на кожата, односно на раните, исто како кантарион и невен, тие се исто така. Кантарионот и за смирување е добар. Мајчина душица, нели, традиционално знаеме. Буквално секој може да пие чај од мајчина душица, да, така велат. Да, и преубав е. Ето тоа од прилика има, мислам, и другите. Бозел, правиме тинктури од бозел. Значи, бозелот го пираме, тој диво расте дрво е. Дивото орегано, да го спомнеш, да... Дивото орегано. Што дел од билките што ги собираат, ги има во околината. Куприва, диво оригано, бозелот е тука. Кантарион, кантарион и мајчина душица, тоа е тоа што собираме. Бозелот е многу добар за грип и за вируси.
Значи тинктурата од бозел кога би се користела или на почеток како се појават симптоми на грип или на настинка, ја пресекува веднаш. За новиот вирус не знам, не е испитано. Така, но за жал во овој период од годината имаме и многу други нели вируси, настинки, така натаму, така што може да се користи. Од каде љубовта кон природата на ваков начин и билките, дали се роди пред неколку години или што многу одамна како мали? Кај мене од пред неколку години, затоа што фактички со доаѓањето на нививе и со кога сватив дека како медитација ми работа со земја и со билки, едноставно се регенерираш овде. И така дојде идејата, па понатаму производи. Со Ирина се запознавме на обуки, за кои што, од кои што, за проектот со кој што се случи сега платформава Genuine Experiences. Така што сте поврзани и вие со останатите луѓе. Со сите останатите, да. Да. И така решивме да соработуваме, бидејќи користиме исти билки за она, за сапуните, јас за кремите и за тинктурите. Така да решивме тука да биде автентичното искуство заедничко, каде што ќе ги представиме и производите, и билките, и нивните лековити свойства. Така. Колку луѓето ги барат и сапуните, и тинктурите, и се останато што се изработува од овие билки? И дали повеќе бараат, може би, странци, луѓе кај нас, дали цената може би никогаш им пречи? Интерес има, има се повеќе има. Има еден бран каде што природната козметика добива се повеќе на значење и луѓето може да го видат бенефитот од користење на овие билни продукти. Така да се надеваме дека ќе се следи тој бран и понатаму и интересот само ќе расте кај нашите. Так, а сега да им ги прикажеме на гледачите и производите кои што вие ги правите од овие билки. Иве сме тука кај производите. Бојана ќе ни каже по ред. Што се имаме тука на масичката за да ги запознаеме и нашите гледачи? Значи, најпрво почнавме со тинктуриве. Тинктурите се од најразлични билки и според тоа имаат најразлично дејство. Сите благопријатни за човековото тело. Ова се зачини, мешани зачини по рецепти кои што ги наоѓаме на интернет, ама се наши, со наши билки. Ова си е чај од камилица, ова си китки лаванда, нели? Како заштитен знак е лавандата. Заштитен знак е лавандата, точно. Ова е нов производ, кој што го нарековме теглички, место миризливи свеки, миризливи теглички. Во нив има лаванда и невен. Понатаму кремите ги правиме од невен, бозел, лаванда, кантарион, исто така во зависност од тоа каква е билката. Значи тоа се билки кои што одстојани во маслиново масло за да ги извлече сите лековити билки. За тинктурите да кажам дека тие се одстојани во алкохол и дестилирана вода за да ги извлечат сите лековити билки, лековити свойства од билките. Понатаму ова е миризлива сол за купка, ова се чаевите и тоа е тоа за сега што имаме. Па и не е малку, сосема доволно за почеток. Да, сега ќе видиме и Ирина таму што има, бидејќи таа е задолжена за сапунчињата и кои што навистина преубаво изгледат, а сигурно сум дека се благопријатни за нашата кожа. Да. Сапуните се прават на природна база, се користат масла и дел од нив се вегански, дел се со козјо млеко. Како додатоци се користат зачини, тривки, доколку се користат за пилинг, све се со природни додатоци како мак, овес, кафе се додава. Се прават по ладна постапка, тоа значи дека се креваат маслата до 40 степени, значи не се вријат сапуните. Меѓутоа затоа потреба се чека 4 до 6 недели додека да бидат спремни сапуните за
за употреба. Кој го прави тоа? Вие имате ли помош? Колку луѓе учествуваат во цело ова производство? Значи, јас го правам со сапуници за вала. Јас имам помош од фамилијата. Така. Едно 4-5-6 луѓе сме вклучени. Во село, значи во одгледувањето билки и во правењето производ. И секој си има своја задача. Тешко ли за вас? Па не, уживање, затоа што е баш еден вид медитација работата со билки. Така. Кажавте дека луѓето покажуваат интерес, но веројатно во иднина ќе има малку повеќе, затоа што треба навистина и добра реклама за овие производи да се пласираат. Дали ќе има нешто ново од ваша страна, можеби некоја нова билка, не знам, нов сапун и така надаму, што планирате? Епа, ева, сега ќе почнеме со тинктури со ехинацеја и имаме, ќе правиме, значи, нов производ, да речеме, ова е нов производ со миризливеве теглички и со прав шекер со сушена мелена лаванда. Така. Тоа не исто нов производ. Ирина? Па, постојано експериментирам со разни видови на тревки, така да гледам да ги вклучам се повеќе локални растенија. Треба да има нови со нане, со жафја и се планира да се направи шампон како нов производ. Супер, благодарам. Благодариме.